Денес е понеделник, 3. јуни 2024 година, 153. ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 211 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот, а ќе зајде во 20 часот и 5 минути. Денот трае 15 часа и 13 минути. Месечината, која е во фаза на трета четвртина, изгрева во 2 часот и 43 минути, а ќе зајде во 16 часот и 48 минути.